Ima me vidio to gledati kad se javio. I posle kada stavimo na internet ovo da vidio kad stvarno se javio. Da. Čim sam blisko sam. Dobro, ma ti mi se onaka ne se gleda. Telefonu se gleda. Samo da nekako pozdraš što je razmišljeno. Što prišat mine? Ja rekom da ne više spiješ. Ние ева собрани сме вака амаканака и пошто видихме дека ќе се јавиме, па ева се јавиме. Јас да јам наше четврски ќе се јавиме, ама добре, ја го преварим, знаеш. Не, како се порабе? Чека, ние тек... Не, не, ние тек се загревам, иначе не се забараваме, не се се хиле. Ти не се најди ти више на сите, готово? Не се спука уште. Happy birthday to you! Глед колко години славиш! Глед колко години! Играй! Дедничка бе. Јанош и... Ти ли ми имаш идол тука? Може мешката да ја ставам телефонот да... Ке ми помагате или сам да дуваш? Е, првите сам си ги дуваш. Ајде. Е, на акшен. Ги дуваш! Е, оладце! Палењето хај ти ја, врати го ранје малце. Едам ге не радуваш, што дуваш ти целје? Што не знам јас нешто? Што не знам јас нешто? Абе, сега пуни 24, тогаш пунише 29. А пак, али? Тој пуниш и те, знаш? Па каже, не би за напус? А, не, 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 чини два пати. Три пати, ама вие ке помогате, ше? Ајде. Идеме сите заедно. Јануш, гледа да не издуваш тортата само таму. Тото у школа закасни еден час, ли? Да, прав, да ние ме дижиш. Што посо печат, ама кандака. Мора. Ке ставим. Кој не се зна професорот? А што ти ги кажеш, ами ми треба од онија пчина, знаеш што таа другата просторија, ке глезе таму ти пече, тоа ти ви рина оправа. Темно, и сега што направо? Ми направи белјар, ги чекам, па снима ви телефон, не знам дали ќе се качат со некој, викам, не да друго, ќе останат на мостот, треба да се враќам пак на воле. Ќе останам при колицата на стража и да се враќам по вас. Али беше хаос. На Чингис брз, нема гајде, ќе се фати за камионот и позади. Се вози на приколица. Стража, снег не фати.